По повод месецот на безбедноста на велосипедистите во сообраќајот, полициската станица Кочани од денеска започна со спроведување акција за подигнување на свеста кај учесниците во сообраќајот кои што возат велосипед за нивна заштита и поголема безбедност. Во соработка со Ротари клубот Кочани Виница, службени лица од полициската станица Кочани на неколку локации во градот на велосипедистите учесници во сообраќајот им делеа флаери со наслов „Возач сум, треба да знам“ и флуоресцентни елеци кои што велосипедистите потребно е да ги носат, особено навечер, заради поголема видливост на патот и со тоа поголема заштита. На иницијатива на полициска станица Кочани, ние како Ротари клуб Кочани Виница свесеставно дадовме поддршка на оваа акција која се уведува за подигање на свеста во сообраќајот, подигање на свеста не само во сообраќајот и безбедноста, туку ние како Ротари клуб видовме промоција и на здравјето на луѓето, користење повеќе и на екологијата, значи и на спортот, а највеќе сега во дадениот момент, нормално, ова, безбедноста, пред се. Акцијата е дел од програмата за работа на Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај на Кочани, а истата ќе трае до крајот на месец мај.